100.000 денари од Обштинската каса на Виница за помош на страданите во Србија и Босна. Едногласно се изјаснија советниците на вчерашната воредна седница. Како што рече председателот на Советот Благица Андонова, предлогот и иницијативата се на координаторите на двете советнички групи, а беа поддржани и од позицијата и од опозицијата. Сајано со советникот Митко Илиевски и градоначалникот Емил Дончев имавме некоја иницијатива што се погоди на плавите во Србија и Босна и Херцеговина, сме на мнение да им донираме од буџетот на општина Виница 100.000 денари. Меѓутоа, паралелно ни сите институции и фирми во градот се шири хуманата мисија за донирање храна, облека, хигиенски средства и вода. Првиот шлепер со вода, донација од бизнис заедницата, беше испртен вчера од кругот на фабриката Центро Фрута, а веќе за утре се подготвуваат нови пакети од собирниот пункт на Обштинската организација на Црвен Крст во Виница. Паралелно, се отворени и два нови пункта во двете основни училишта во градот. Официјално со собирањето почнавме од 19. Веќе на 20 испративме првата пратка во собирниот центар во Момин поток во Скопје, додека акцијата продолжува се до 31, доколку има потреба, се разбира, ќе биде и продолжен. Хуманоста граѓаните изразуваат со донирање на повеќе средства, во најголем дел беше облека, меѓутоа од завчера веќе апелираме да се донират повеќе храна, вода и средства за хигиена. Во изминативе неколку дена, покрај донацијата од граѓаните веќе активно донираат и поголемите фирми. Мак Прогрес обезбеди еден камион со прехранбени кондиторски производи, Центро Фрут околу 60.000 литри вода, Фрипек и партнер донираа хигиенски средства и облека за бебиња, Зона 3 кој обезбеди пакети со дел од нивното производство, а во училиштата се прибираат парични средства. Покрај отворените пунктови, граѓаните можат да донираат и на посебни сметки. Како што знаете, уште од првиот ден и на Facebook страната на Црвен Крст Виница и се донира со донација на телефонски број 143-400. Има солидни суми соберени. Акцијата продолжува и во наредните денови, бидејќи, како што апелираа надлежните, помошта ќе биде необходна и по санирањето на штетите.